Или си СДСМ, или не си. Цитирајќи легендарна изјава од партиските митинзи на Црвенковски, актуелниот лидер на СДСМ ја коментираше фотографијата која се појави во медиумите и на која поранешниот претседател е во друштво на функционери на ВМРО-ДПМНЕ, пратеник во Собранието и охридскиот градоначалник. Во однос на сликата која што излезе во социјалните медиуми вчера од поранешниот претседател на СДСМ Бранко Црвенковски, ја можам само да го цитирам поранешниот претседател на СДСМ Бранко Црвенковски, а тоа е: или си СДСМ или не си. Заедничката фотографија со Црвенковски градоначалникот на Охрид ја искоментира како случајна средба во полн ресторан. Средбата немаше врска со политика, ниту пак во било кој момент се зборуваше за нешто такво. Во ист објект бевме, буквално случајна средба, па седнавме на иста маса. Ресторанот беше полн и воопшто не станува збор за никаква тајна вечера или скриена средба, вели за Сител градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков. Истовремено на социјалните мрежи фотографија, веројатно од истиот ресторан, објави и носителката на советничката листа на партијата Знам во Охрид. Со најдобриот и посебен лидер, напиша Марина Ѓорговска од Знам. Бранко Црвенковски официјално е повлечен од политичкиот живот повеќе од 10 години. Неговото име се поврзуваше со формирањето на партијата Знам, каде замина голем дел од членството на СДСМ, но тој јавно никогаш не зборувал на оваа тема. На крајот од 2020-та напиша отворено писмо во кое го замрзна членството во СДСМ, силно критикувајќи ги политиките на Заев во односите со Бугарија. Александар Спасовски, Сител телевизија.